Добар ден. Убав ден и се надевам дека доправа ќе доаѓаат убави денови за нас, за граѓаните на Република Македонија. Јас на првото моје обраќање ви кажав зошто кога некој ќе се качи на бина и кога ќе се занесе почне да вика, нема да го повторувам тоа, само ќе ви кажувам не само што почна да вика, туку почна неконтролирано насред говори да пеат. Па ми е страв да не ми се деси мене и тоа, иако јас стварно добро пеам. Меѓутоа треба сите да знаат дека ќе пропеат сите еден ден таму кај што треба. Се мислев што да ви кажам, дали имам уште што да ви кажам, а да не ве лажам нормално. Ова што ќе го кажаме делумно точно, најголем број е најточно, а исто така во голема количина е убитачно тачно, што викаме народ. Го слушнав господинот главен и одговорен уредник на оваа наша македонска радиотелевизија, кога кажа дека не е на граѓаните македонската радиотелевизија, туку е на државата. Нема потреба, верувате. Само сакам една работа да кажам, за која што мислам дека малку посветуваме внимание. Нели ви е сомнително дека толку работи оваа власт направи во државата, толку објекти направи, изгради цел град, изгради цела држава наново и не убедува дека ни е многу убаво да живееме во неа, а не успеа да ја стабилизира оваа куќа. Дали е тоа можно? Неможно е, нормално. Единствено, ако тоа не е планот. А зошто е планот така? Главниот и одговорен уредник се пожали дека не можат да ја соберат предплатата. Зошто не можат да ја соберат предплатата кога е тоа една обична јавна давачка, како што е секоја друга јавна давачка во државата? За било која јавна давачка во државата, ако не ја платите, ќе ви дојдат дома со извршители. Зошто не можат да ги соберат парите за македонската радиотелевизија? Првата причина е заради тоа што луѓето не сакаат да плаќаат за оно што го гледаат, и тоа е оправдано. А втората работа е, они не сакаат да оваа куќа да има пари, заради тоа што оваа куќа ако има пари и ако почне добро да ги плаќа новинарите, повторно ќе стане престижна куќа за сите новинари во Република Македонија. И сите ќе сакаат повторно да работат тука. А тоа, верувајте, не им е целта. Друга работа што сакам да ја кажам, пред да ви кажам да сте здрави и живи доживотно, почнам да се мислам дали има потреба да доаѓам тука. Еве зошто. Значи, сите ние денеска имаме разни начини како да го искажеме своето незадоволство или да си го кажеме своето мислење. Од минатиот пат, кога бев тука, до сега, избројав точно 65 мои пријатели и луѓе кои што на улица ме застанаа, кои што имаа што да ми кажат и кои што, меѓу другото, и ме замолија: ајте, молам, сега кога ќе зборуваш наредната сабота, кажи го ова. Ај, кога ќе збориш наредната сабота, кажи за ова, кажи за она. Јас сум човек над 50 години, ја не можам толку да памтам. Повелете, дојдете. Тука не е забрането да се каже кој што сака и кој што мисли. И сега мислам дека вака како што тргнале работите, зборам сега за нашиот собир. Еве и времето се стопли. Јас се надевам дека ќе дојде до зголемување на бројот на присутните тука. Меѓутоа може да се случи и нешто друго. Да не поделат повторно на некој што ќе биде салонски протестант дома, а ние ќе биде на оние намо кои ги еве. Да ви кажам, најлесно е да си протестираш у себе. Па нека продолжат сите, тоа нека го прават.
За сте здрави и живи доживотно. Хвала ви много.